Во 2017 година, здравството, фармацијата и информатичките технологии остануваат сектори каде што се исплаќаат највисоки плати. Така што, највисоката годишна бруто плата во 2017 година исплатена во секторот здравство и изнесува 167 милиони 687 милиади и 011 денари. Во истата оваа година, највисокото дополнително примање и надоместок од работен однос изнесува 46 милиони 307 милиади 898 денари на годишно ниво. Што се однесува до највисоката капитална добивка, остварена од граѓанин на Прилеп и изнесува 43 милиони 973 милиади и 500 денари.